Започнува светот денес на Тера. Еве ги настаните на денот. Дојде од Норвешка да ни засвири нешто македонско. Талески на баклава кај муфтијата. Киното Манаки ке работи 24 часа 365 дена. Гранати врз училиште на Обединетите нации во Газа, 16 мртви. Почнуваме со вест од спортот. ФФМ дозволи вечното дерби Пелистер-Вардар сепак да се игра во битола на стадионот под Тумбекафе. Повеќе за вас Зоран Мишевски. Вечното дерби на македонскиот фудбал помеѓу Пелистер и Вардар, кој треба да е шлагот на првото коло новата сезона, ќе се игра в недела од 17:30 во Битола и покри тоа што од лиценсната комисија на фудбалската федерација пред непол месец беше оценето дека Тумбекафе не може да биде домакин на прволигашки надпревари. За голем дел од македонските медиуми, Васко Дочиновски потврди дека дербито ќе се игра таму каде што едноставно припаѓа. Денес до 13 часот треба дефинитивно да биде потврден стадионот на кој што ќе се игра мечот, но најверојатно тоа ќе биде Тумбекафе. Во Битола се извршени поправки на стадионот откако беше оценето дека не ги задоволува стандардите за средби од првата лига, а реновирањето ќе продолжи понатаму. Утре најверојатно ќе заминам и лично да се уверам во ова. Истото се однесува и за стадионот во Тетово каде се реновирани собликувалните санитарните чворови. Таму ќе заминам попладнево за да потврдам дека мечот Ренова Тетекс ќе се игра регуларно, исто како и дуелот Шкендија Брегалница, двата меча во Тетово, потврди Дојчиновски. После спортот за изненадувањето кое пак се толкува на различни начини, пресврт или маневр на Немец. Ова доаѓа по вчерашната негова изјава во Скопје дека во рамките на Обединетите нации не се преговара за идентитетот. Стево Башуровски. Последната изјава на медиаторот Метјо Нимиц дека идентитетското прашање не е дел од преговорите и агендата на Обединетите нации создаде конфузија во македонската јавност и е дочекана со неверување, но и со неговата предпоставена дипломатска вештина на долги објаснувања без содржина. Нимиц ја кажа во Скопје пред посејата на Грција, чиј премиер Самарас во неодамнешна изјава во Брисел госпори постоењето на македонскиот јазик. Тој е главен потикнувач на маса да се најде и идентитетскиот корпус на прашања. И германската канцеларка Меркел неодамна во Берлин не исклучи можноста за расправа околу идентитетот. Новинарот Александар Дамовски, кој подолг период го анализира јазот меѓу Скопје и Атина, оценува дека игрите на меѓународната заедница со името и идентитетските прашања на Македонија продолжуваат според системот топло-ладно. Неколку пати до сега медиаторот Метјо Нимиц се обидуваше да не убеди дека едно е граѓанска припадност, а сосема друга е национална, дека во пасошите на сите светски држави националност значело едно, а не тоа ние што сме го подразбирале, дека не е лошо ако македонски се пишува со ваква или онаква транскрипција, дека придавката македонски може да се користи и јужно и источно од нас. И конечно вчера за прв пат кажа дека во Обединетите нации за идентитетот не се преговара. Сметам дека ваквиот пазар има шанси да помине во Грција, затоа што за нив во целата оваа ситуација најбитни им се тие придавките македонско, македонски, македонска. А се надевам дека овој пазар нашите денешни представници во разговорите со Нимиц го одби од прва, прогнозира Дамовски, основач на порталот МКД. Последниот предлог на Нимиц во април 2013 година, што до сега не е демантирано, беше годна Република Македонија. Наводно тогаш грчката страна негативно се изјаснила. Едно од точките на сопнување е каде да стои одредницата, дали пред или зад зборот Република. Но да се стигне до оваа фаза на билатерални преговори врз конкретна платформа за решавање на спорот околу името, престои обидот на Германија да ги користи аргументите на својот европски финансиско-безбедносен интерес, што Грција и Македонија би ги доближило да имаат гаранции за постигнатиот компромис. Ниту една од последните пораки на светските центри на моќта неа оценуваше македонската понуда за фазно решавање на спорот со паралелни преговори со Европската Унија и членство во НАТО. Остануваме кај идентитетот, ама не од политички аспект, туку од културен. Норвежанец по крв, а го учи македонскиот фолклор. Тој да во Битола и ни засвири нешто македонско. Тера денеска беше со него во Старата Чаршија. Маја Богоевска. Уживајќи во звуците на ова 20-годишно момче, никогаш нема да предпоставите дека тој доаѓа од Норвешка. И она што е уште поневеројатно е што е чисто крвен норвежанец, роден во Осло, без никакви балкански корени, а сепак голем љубител и виртуоз на балканскиот фолклор. Оваа година тој е дел од фестивалот Илинденски денови. Настапува вечер во магазата во 22:30 часот и утре на интернационалната вечер во 20 часот. Го прашавме од каде неговата љубов за хармониката. Пледе акордион,
Свирам на хармоника повеќе од 10 години, а балканската музика ја свирам 6 години. Летово сум овде во Битола за да свирам на фестивалот Линдонски денови. Значи неговиот чичко кој исто така свири на хармоника, од Норвешка. Тој му дал некои целиња со македонска, српска, бугарска музика и тоа за нив нешто ново откритие и така почнал да свири наша музика. Вика на почетокот му било многу тешко, бидејќи кај не се само правилни ритми, ама како полека се навикнува, така и викам го влегува во крвта тоа и се повеќе го сака и дори самиот си компонира. Тој е студент на музичката академија, но освен тамошните обврски постојано го усовршува балканскиот мелос, затоа се докаси многу бројните награди. Пред еден месец, повторпат е добија наградата најдобра хармоника во Норвешка, исто и пред две години е добива награда. Ланин учествуваше и на избор за најдобра хармоника во Србија и ја добија наградата од публиката за најдобар. Се почнало со импровизација, веќе почнал да пишува и свои композиции. Дел од нив ќе ги слушне и битолската публика. I will play Битол Чанкаро by Slobodan Dimitrov and значи на Линдонски денови ќе настапи со Битол Чанкаро, друга македонска музика, норвешка традиционална музика и некои импровизации како он што планира да ја помеша нашата со нивната музика. Балканскиот ритм е нешто специфично, заразен е, весел, нешто што успеа да ја стопли и студената Норвешка. Живејќи со тој фолклор, тој дури експериментираше и со нешто што го нарекува Моцарт на балкански начин. Нешто што успеа да ги разигра и туристите кои беа во близина. А вчера со фолклорното дефиле почнаа и линденските денови во Битола. Да проследиме на вистина прекрасна програма и од страна на интернационалните учесници, а да го погледнеме и се она што е најдобро од нашата држава, значи нашата богата традиција да се презентира пред многобројната публика. На крај, како и изминатите години, го оставивме спектаклот, интернационалната вечер и концертот на маестро Драган Дутовски, нашиот амбасадор во светот. Навистина прекрасна гледка, знам дека ова се најубавите денови ова лето. Поздрав до сите вас, нашите битолчани, домаќините, до гостите. Знам дека има многу гости од околните градови, околните земји, но и од европските и прекоокеанските земји. Дозволете ми, почитувани присутни, во оваа прилика да ги поздравам нашите официјални гости на оваа средба, владиката Петар, подпредседателот на Собранието на Република Македонија, господинот Антонио Милошовски, нашите пратеници Зоран Илиовски и Лилјана Кузмановска, нашите конзули, почесни конзули, сите вас и се разбира, поздрав голем до нашите учесници. Нас не големо богатство е што успеваме во Битола, како град кој што привлекува, вечерва да привлечеме наши пријатели од Јапонија, од Австралија, од Србија, од Словенија, од Грузија, од Северен Кипар, од Унгарија, од Норвешка, од Бугарија и од многу други земји. И да се подсетиме на една изрека која што ни е позната на овие простори, а тоа е дека ако одите во Босна, немој да се правите дека знаете да пеете, затоа што ќе ве надпеат. Ако одите во Србија, немој да се правите дека знаете да играте, затоа што ќе ве наиграат. Но ако одите во Македонија, немој да се правите дека знаете да пеете или да играте, затоа што ќе ве надпеат и ќе ве надиграат. Го прогласувам фестивалот за отворен и ви пожелувам пријатна и успешна вечер. Благодарам.
Сите вечери од Илинденските денови во целост ке имате можност во наредните денови да ги следите на програмата на Тера, а денеска е втората фестивалска вечер. Доколку времето не е во прилог за да се одржи на ракометното, тогаш фестивалот ке биде на сцената на Центарот за култура од 20 часот, а борците од Битола денеска одбележаа 70 години од Асно. На 28 декември 1944 година во Скопје, во Ослободена Македонија започна со работа првото воднедно заседание на АСНОБ, познато како второ заседание. Президиумот на АСНОБ на првото заседание ја презеде грижата околу развитоко на културата и просветата, така што уште пред Македонија да биде ослободена, се организира широка мрежа на училишта од различен вид и различен степен. Потоа се донесе решение основната настава да трае 7 години, а средната 5. Беа разгледувани можности за формирање на некои институти. Со преземање мерки се беа пред одма после ослободување отворени гимназии во Скопје, Битола, Штип, Куманово, Прилеп, Струмица, Тетово, Велес и Охрид. Нема да се впуштам во расправа околу и зошто сета етапа од историјата на Македонија и македонскиот народ е антиисторија и се разбира најдиректно против интересите на македонскиот народ. Ако тој ден не се случеше, немаше да се случи ни АСНО 1904 година и без АСНО ке немаше ниту македонска држава. Држава не се прави на зелена маса, иако понекогаш така изгледа. Политичката спекулација е кога се наметнува свес дека преку ноќ и на комфорен начин може да се создаде национална држава. Затоа на АСНОМ ниту основските одлуки не се подарок, ниту голема комбинаторика на итри политичари. Меѓутоа, ако ние не се борехме, македонската национална држава немаше да биде создадена. Ако се случуваше нешто слично, тоа ќе беше на многу пониско државно ниво и статус на Македонија. Другарот Тито, како исклучителен стратег и вонсериски политичар, тоа добро го знаеше и зато непрекинато инсистираше да се бориме, да се бориме, да се бориме, бидејќи нашата борба ја улеснуваше и неговите идеи и проекти. Дури и во завршената операција на Сремскиот фронт, ние се боревме и се изборевме за Македонија како национална држава. Иве што ги гледате во продолжение. Киното Манаки ке работи 24 часа 365 дена. И за другите ми покусата пауза, останете со нас. Вашето мислење нам ни е важно, затоа што Тера телевизија е на страната на гледачите. Искажете ги вашите ставови на нашиот веб портал tera.mk. Прашањето за оваа недела гласи: дали треба да има повеќе сообраќајни контроли по улиците во Битола? Да, особено во вечерните часови, треба да има повремено. Не се многу потребни. За резултатите од анкетата, читајте на tera.mk или гледајте во вестите на Тера телевизија. Битолскиот муфтија денеска го пречека градоначалникот со баклава, сладко што традиционално ја краси трапезата на муслиманските верници за време на бајрамските денови. Маја Богоевска. По повод муслиманскиот празник Рамазан Бајрам, градоначалникот денес на баклава кај битолскиот муфтија разговараа за нивната соработка. На градоначалникот на Битола прво сакам да му покажам едно добро дојде во муфтиството на Исламска заедница Битола. За нас како муфтиство на Исламска веска заедница Битола, исто така како муслимани на општина Битола, е посебна чест што денес по просторите на муфтиството го имаме градоначалникот доктор Велимир Сталевски со неговите соработници, кој дојде да ни укажи исто така посебна чест, да ни го честита големиот муслимански празник Рамазан Бајрам, кој протече во една многу убава атмосфера. Предходеше целиот месец на Рамазан, месецот на постот, кој исто така го обележавме со многу различни активности и свечености и церемонија во градот Битола. Секако дека сите тие активности беа попратени со заедничката соработка со општината, односно конкретно со
градоначалникот на Битола, доктор Владимир Талевски. Разговараа и за можните инвеститори за чии контакти ќе посредува муфтијата. Прави контакти со општини во Истанбул и конкретно се понуди за една директна соработка за бурса, нашата збратимена општина, која што од разни причини изминати во период не е толку присутна во Битола. Меѓутоа, мислам дека сега се создадени одлични услови за една вистинска динамична соработка, така што планираме да го поканиме градоначалникот на бурса во Битола и се разбира една наша делегација од Битола да отпатува во бурса, затоа што искуството што го има бурса и Турција се вкупно, многу ќе биде значено за Битола и се разбира за Република Македонија. Вие знаете дека Турција последниве години, повеќе години, навистина има голем економски развој, тоа е многу значено за нас и секако вид контакт и соработка со било кој од општините од Република Турција ни е добре дојдена. Во таа смисла му благодарам на Плуми, затоа што тој 100% се стави на располагање во секако вид на соработка, а се разбира и во заштита на културното наследство што го има Битола. Најавија дека соработката ќе се интензивира во иднина. Интензивно се работи на киното Манаки. 50% од градежните работи биле завршени. Општината ветува дека кога ќе заврши изградбата во целост, киното ќе добие најсовремена опрема, а за публиката истото ќе работи 24 часа 365 дена. Пред дочекот на уште еден фестивал на браќата Манаки, општината интензивно работи на киното кое го носи нивното име. Талески вели дека како проект од изборната програма поделен е во неколку фази по кои работеле изведувачите и во 50% градежните работи биле завршени. Има втор дел кој што чекаше на посебна документација затоа што вториот дел маркицата требаше се прошири заради потребите за самото кино. Значи имавме посебна подземна инсталација, значи тоа не е обична градба. Сакам да знаете, значи се направи цела подземна реконструкција на сите кабли, на целата инфраструктура и целото се подготви за посебно грејење и така натаму. Така што мислам дека најголемиот дел технички е завршен, останува да го дозавршиме градежниот дел. Се надевам оваа сезона ќе имаме среќа ќе го направиме тоа. Третата фаза е резервирана за внатрешното опремување на киното, за тоа кој ќе стопанисува и на кој начин, како ова кино ќе функционира. Талески вели не е целта киното да работи само за време на фестивалот, туку 365 дена во годината и 24 часа, ако има жедна филмска публика. Според проектот, предвидени се и простори каде што ќе може да презентираме дел од творештвото на браќата Манаки, впрочем тоа и го носи името на браќата Манаки и ќе го носи името на браќата Манаки, така што се надевам дека следниве години ќе имаме можност и самиот објект, односно новото кино, да го ставим во функција и на фестивалот. Ако сега Центарот за култура има најсовремената 3D технологија, тогаш ова кино ќе има најдобрата кога ќе биде завршено. Тогаш ние имаме градежни активности, како и секаде гледате дека повеќе проекти кои што се нели со поголеми износи, поголеми суми се разбира во однос на нашиот буџет на Општина Битола, бидејќи знаете дека кино Манаки се гради од буџетот на Општина Битола. Значи ги делиме во фази активностите за да можеме со неколку буџети практично да закружиме целата работа, а да не правиме нешто ефтино, колку да кажеме еве направивме, па еве ветивме го направивме тоа и тоа. Не, се трудиме максимално квалитетно, колку што е можно високо професионално со врните технологии да ги направиме сите работи. Така и Талески рече дека откако Црмос ќе биде завршен, ќе има простор за пренамена на средства кои би можело да бидат насочени кон киното. Додаде дека како локална самоуправа напредувале во делот на приватните инвеститори кои се во фаза на исполнување на условите околу финансиските конструкции, а општината пак во фаза на измена на деталните урбанистички планови за да им обезбеди терен за инвестиција. Бесплатни превентивни прегледи во Новаци. Жешкото испарно време е причинител на разни здравствени тегоби во летниот период, па токму затоа Општина Новаци во соработка со Службата за итна медицинска помош од Битола организираше бесплатни здравствени прегледи за жителите. Екипа на итната медицинска помош од Битола им мереше шеќер во крвта, холестерол, крвен притисок, обем и ги советуваше како полесно да се справат со здравствените тегоби и високиот температурен бран. Ова е особено важно за населението од руралните средини и ќе биде уште покорисно ако се
проведува редовно, рече Лазар Кутевски, градоначалник на Обштина Новаци. Акцијата најде на голем интерес, а се организираше во просторијата на пензионерскиот клуб во Новаци. Обштина Новаци минатата година беше дел од акцијата Здравје за сите на Министерството за здравство на Република Македонија, при што беа опфатени околу 12 села. Битолчанката Ана Гаштарова, представувајќи ја Македонија, го освои третото место на интернационалниот музички фестивал Блецки златен микрофон 2014 во Блец, Словенија. Таа застана на третото место и покрај огромната конкуренција од страна на 52 учесници од Малта, Македонија, Шведска, Романија, Бугарија, Перу, Словенија, Босна и Херцеговина, Хрватска, Италија и други земји. Секој учесник прво се представува со песна на мајчин јазик, а потоа со песна на странски јазик. Настапот на Ана на македонски јазик предизвика големо внимание кај публиката, вели Тонија Лексовски, председател на жири комисијата на фестивалот Блецки златен микрофон и раководител на детскиот фестивал Тралала, како чиј представник на градината Ана Гаштарова отпатува во Словенија. Покрај Гаштарова, нове фестивал, Македонија ја представува и Илона Шундовска и Андреја Шундовска. Битола со својата убавина плени кај посетителите, но и една грда слика останува и кај нив и кај нас. Фонтаната кај джамијата се користи за дневно капење. Убавини во градот имаме во изобилство, од архитектура до спомен обележја, ги имаме и шадрваните, фонтаните кои во летните месеци не разладуваат. Фонтаната кај споменикот е главно место за обековечување преку фотографија, за разладен разговор со пријателите и пријатна почивка. Неодамна се стави во функција и фонтаната пред Јени Џамија, да не освежи и да ни заличи градот, но некои знаат да го искористат тој момент за екстремност, јавно капење во центарот на градот. Капење следува сончање и тоа каде? Секако на плажа или на базен, но не и на тротоарот каде е место за безбедност на пешаците. Оваа е сликата која ја затекнавме, а навистина не е пријатна. Ваква ситуација не е прв пат. Пред неколку години и фонтаната кај стаклената зграда беше полна со капачи. Еве што донесува светот. Гранати врз училиште на Обединетите нации во Газа, 16 мртви. И за други вести од светот по кусата пауза, останете со нас. Најнова премиера во Битолски театар, Иванов. Представата Без лир од Русија беше одиграна два пати. Традиционалното дефиле со песни и игри низ битолските улици, пред свеченото отварање на 44-то издание на фестивалот и Линденски денови. Гостување на Куклениот театар од Загреб со представата Волшебната флейта. Изложба и проекција на етнофилмови Ековаст. 16 лица денеска рано и сутрина загинаа во Газа кога тенковски гранати погодија училиште под управа на Обединетите нации, во кое стотина палестинци побараа засолниште. Според зборовите на официјални представници од здравството, во нападот се повредени 40 палестинци. Портпаролот на Обединетите нации за пружање помош Аднан Абу Хасна изјави дека училиштето Абу Хусеин во бегалскиот камп Джабалдија е погоден взори во 4 часот и 30 минути по локално време. Во предходното гранатирање на северот од појасот Газа загина едно 11-годишно хендикепирано девојче, изјави портпаролот на етните служби Ашраф Алкидра, а во гранатирањето кое уследи во центарот на таа мала територија на брегот на Средоземното море убиено е 16-годишно девојче. Набрзо потоа на југот во Јан Јунис се убиени 10 членови на едно семејство, вклучувајќи и дете. Бројот на загинати во Газа се искачи на речи 1260 лица, изјави Кидра, а пренесува Асошиејтед Франс Прес. Само вчера загинаа 109 палестинци. Израел денеска го почна најтешкиот воздушен и артилериски напад врз Газа во судирот кој трае веќе 3 недели. Во тие напади се уништени клучни символи на палестинската милитантна организација Хамас, која има власта во Газа, како и една централа која ја снабдува со струја оваа малечка, но исклучително густо населена област. Голема либиска воена база под контрола на исламистите.
Најголемата воена база во Бенгази, најголемиот град во источна Либија, падна во раците на исламистичките групи во моментите кога либиските власти безуспешно се обидуваат да воспостават контрола над земјата, потврдија денеска воени извори за Associated France Press. Сојузот на исламистичките и на джихадистичките групации објави во соопштение дека го заземал седиштето на специјалните сили на ливанската армија во Бенгази, градот од кој пролетта 2011 година започна бунтот со кој беше собор од власта подоцна и ликвидиран деценискиот авторитарен челник Муамер Ел Гадафи. Жестоките борби во Бенгази, како и судирите помеѓу паравоените племенски исламистички милиции во главниот град Триполи, ја туркаат Либија во уште поголем хаос под во неделното насилство кое што не е забележано уште до граѓанската војна во 2011 година. Во судири меѓу украинските сили и проруските сепаратисти во регионот на Донецк, во последните 24 часа загинаа 19 лица, а 31 лице е повредено, соопштија локалните власти. Според медицински избори, 9 лица, меѓу кои 3 деца, нагазиле на мина во селото Берестовје. Во инцидентот загинале 2 лица, а останатите се потешко повредени. Во последните 2 дена, украинските сили истрелале неколку балистички ракети во источниот дел од земјата, кои се наоѓа под контрол на проруските активисти. Телевизијата CNN оценува дека ова представува значајна ескалација во украинската криза. Според медиумот, балистичките ракети со краток дострел можат да носат боеви глави до 450 км и имаат потенцијал да усмртат десетици луѓе. За сега нема официјални реакции од Киев и Москва за ова информација на американската телевизија, ниту пак од Вашингтон, кој силно ја поддржува украинската влада. Американското министерство за финансии соопшти дека воведува нови санкции против Русија, пренесуваат светските агенции. Санкциите засегаат голем број банки, меѓу кои трите најголеми во Русија, банката на Москва, руската земјоделска банка, како и Обединетата бродоградежна корпорација на Русија. Покрај финансискиот сектор, новите мерки опфаќаат и руската енергетика, како и војната индустрија. Секторските санкции влијаат на нафтената компанија Роснефт, гасната Новатек, државните Газпромбанк и надворешната економска банка. Сад ги забрани кредитите за Русија, председател од Барак Обама ги поддржува санкциите, велики дека Русија не презема ништо за да се нормализира ситуацијата во Украина, за чија дестабилизација е клучна интервенцијата на Москва, тој исто така соопштил дека САД нема да испраќа оружје за Украина. Едно лице загина, а четворица се прогласени за исчезнати од почетокот на поплавите кои погодија десетици области во Јужна Романија. Арджеш е една од најтешко повредените области. Околу 400 лица биле спасени од надојдените води, близу 1100 куќи и повеќе мостови се поплавени во вкупно 63 населени места во земјата. Во спасувачките операции учествуваат околу 2200 полицајци и пожарникари, како и други спасувачи. Силно невреме ја погоди Хрватска. Речи се во сите делови на земјата наврнале огромни количини дошт, кој бил проследен со силни грмежи. Од денеска понестабилно време, особено во попладневните часови. Какво ќе биде времето утре во Европа? За времето утре на Балканот. Како ќе биде времето утре во Македонија? Следува временската прогноза за времето утре во регионот. Какво ќе биде времето утре во Битола? Следува временската прогноза за следните денови во Битола.
какво ќе биде утре времето во Ресен. Следува временската прогноза за следните денови во Ресен. Евеа прогнозата за времето утре во Прилеп. Какво ќе биде времето во наредните денови во Прилеп? Како ќе биде времето утре во Кичево? Следува временската прогноза за следните денови во Кичево. Почитувани, овде крајот на вечерашното издание на Светот денес на Тера. Останете со нашата програма.